Со набавени над 30 нови медицински апарати за сите оделенија во клиничката болница, комплетно уредена и опремена модуларна болница со 130 кревети, ефективно справување на персоналот со ковид-19, како и реновирани повеќе оделенија во рамките на болницата. Денеска персоналот го одбележа Светскиот ден на здравјето, 7 април. Истакна во својот воведен збор директорот на болницата доктор Ален Ѓоргиев, но тука не се застанува. Ќе набавиме нова опрема за 10 милиони денари од сопствени средства, најсовремена, и најважното, оваа година ќе се бориме за нови работни места и се надевам дека ќе ги добиеме, бидејќи еден ден ќе се влезе во таа нова болница. Современата медицинска опрема ја имаме и ќе ја имаме, но доколку немаме кадарот кој што ќе ја менаџира истата, залудно е се. Затоа се надевам дека новите вработени, рамо до рамо со сите наши овде вработени и натаму во децениите кои што следат, ќе го оправдаат и ќе го зачуваат епитетот на клиничка болница како центар, лидер и грбет на здравството во Источна Македонија. По четиригодишна пауза, денеска на свечен начин е одбележан денот, а пораката од Светската здравствена организација до присутните ја пренесе Емилија Арсова. За слоганот и целта „Здравје за сите“ да стане реалност, потребно е: прво, поединците и заедниците да имаат пристап до висококвалитетни здравствени услуги, за да можат да се грижат за своето здравје и здравјето на нивните семејства. Второ, квалификувани здравствени работници кои ќе обезбедат квалитетна здравствена заштита фокусирана на луѓето. Трето, креаторите на политиките да се обврзат да инвестираат во универзална здравствена заштита. На свеченоста традиционално се доделија признанијата за 10, 20, 30 и 40 годишен работен стаж на дел од вработените, како и неколку јубилејни награди за повеќедецениското постоење на оделни сегменти од клиничката болница.